Со традиционален црковно-народен собир во селото Чифлик, православните верници од регионот в четврток и петок ќе го прослават празникот Света преподобна маченичка Петка. Од црковниот одбор на истоимениот манастир, лоциран во местото викано Букевски дол, најавуваат дека прославата ќе започне в четврток со празнична богослужба и заеднички ручек за сите соборјани, а ќе заврши со општа народна веселба, на која од досегашните искуства се собираат голем број верници од регионот. Се припремаме со работа заради тоа што очекуваме некаде од 200 до 300 гости. Оние верници кои има доаѓано на тоа место, знаат каква е убавината на тоа место, знаат ја лековитоста на водата што ја има тој манастир. За храната ќе бидат ангажирани две професионални куварки и плус 10 ашчики ќе имаме. Ќе колеме некаде околу три овци, манастирот коле секоја година, така и ова година тоа ќе се случи. Во четвртокот е мрсно, во петокот е пост, ама во петокот е тоа што ќе има лицитација од 11 часот, почнува лицитација на продажба на дарови и така натаму. Манастирскиот собир токму на ова место е далеку познат, а по традиција се одржува секоја година за прослава на празникот.